postunu. Добро вечер, почитувани гледачи, во уште едно издание на Аргументи, во кое овој пат ќе говориме она што стана тренд на новата влада, тоа е зголемена политичка или дипломатска активност, што значи не само што нашите високи представници патуваат во Брисел и во соседството, туку дека и значен дел од меѓународните представници доаѓаат во земјава. Овој пат ќе говориме, или повод ќе ни биде непосреден, доаѓањето на еден висок представник на НАТО, тоа е помошникот генерален секретар на НАТО за јавна дипломатија Илдем Тачан, кој два дена престојуваше во Македонија, имаше средби со македонското раководство, но беше гостини на Евроатланскиот совет на Македонија, имаше една дебата. Еве на оваа тема ќе разговараме со доктор Љупчо Ристовски, добро вечер, и со магистер Илија Џугуманов, член на председателството на Евроатланскиот совет на Македонија. Господине Џугуманов, бидејќи беше ваш гостин, ќе почнам со вас. Кој е Илдем Тачан, всушност? Колку е висок гостин, да знаат граѓаните од некојаш за македонското, за македонците, сите се високи гости, а може би и не се. Некојаш се, некојаш не се, сите се важни, помалку важни. Кој е овој човек и зошто е важен за нашите НАТО аспирации? Како прво, како личност, господинот амбасадорот Тачан Илдам е пред се поранешен амбасадор, меѓутоа и добар познавач на политиките и на во регионот на Балканот. По потекло е од Турција. Неодамна е именуван како што напоменавте асистент секретар генерал, односно помошник генерален секретар за јавна дипломатија во НАТО. Конкретно структурата на НАТО, значи највисокото ниво, највисокиот функционер е генералниот секретар, после него следува заменик генералниот секретар, кој е општ по сите тематики и по тоа следиме колку што има сектори на НАТО, толку има и овие асистент секретари генерал, односно луѓе кои се бават со одреден конкретен сектор во алијансата. Посетата траеше два дена, беше официјална посета на Република Македонија. Сега може би ќе сгрешам, меѓутоа сметам дека последните 5 или 6 години немавме вакво ниво на посета од НАТО алијансата, што не е и највисоко ниво. Овој пат беше во државна посета на Република Македонија. Во 2011-та тогаш имавме ние Стефани Бабс како на истата позиција, меѓутоа таа беше во посета дојдена за наша конференција, па потоа беше, ние организиравме одредени средби со институциите. Значи, посетата е доста битна и за нас како организација посебно, меѓутоа и за Република Македонија, која што не е случајна, носи самата по себе одредени пораки. Како се случи да дојде Илдам во Македонија, се лобираше на официјална покана, дојде со специјална порака до македонското раководство или... Тоа беше еден подолг период на кој што може би вие како Евроатлантски совет учествувате во видите, и ние, меѓутоа и посетите на премиерот и на министрите пред се за одбрана и надворешни работи на Брисел и на седиштето на НАТО, и предпоставувам дека ја таа страна беа упатени покани, меѓутоа ние како организација функционираме нормално на државно ниво во Република Македонија. Меѓутоа во исто време сме членка на една поголема светска асоциација, односно Светската атлантска асоциација која е формирана уште далечната 53-та година. Главно се темели на вредностите кои исто ги пропагира НАТО, меѓутоа не е пандан на самата алијанса, организација која се бави пред се во цивилниот сектор. Од таа страна седиштето ни е во Брисел. По изминативе два месеци имавме и од наша страна лобирање и да се посети, меѓутоа и да се даде шанса во таа посета да имаме одреден тајминг од времето на амбасадорот Илдам, каде што ќе можат невладините организации, меѓутоа и многу креатори на јавното мислење и професори да седнат на една округла маса и буквално не да поставуваат прашање, туку да се отвори на поголема дебата со нормална сугести и критики, меѓутоа и некои прашања до амбасадорот. Имаме време за малце подетално да ги проанализираме изјавите што тој ги даде и што нашите му порача, но верувам дека секогаш е поважно што тие луѓе од меѓународниот
меѓународен фактор што го нарекуваме, доаѓаат и какви пораки ни кажуваат и на кој начин. Некојаш знаеме да ги читаме, некојаш не, некојаш секој ги чита на соодветен начин. Господин Ристовски, како вие гледате на ова генерално да наречам зголемена дипломатска активност на новата влада, нешто се готви важно или е тоа една рутина што е можеби не била до сега нормална, па се враќаме на некои нормални рамки на воспоставување на односи со Брисел, со НАТО, со представници на Европската унија, патуваат во регионот, доаѓаат кај нас. Од дипломатски аспект секогаш сме мерели дали тие високи представници ја заобиколуваат Македонија или не. Како вие гледате на ова воопшто? Во секој случај многу позитивно. Во принцип ова раздвижена дипломатска активност во двата правца и од нашиве политичари и дипломати надвор, но и од нели меѓународниот фактор кон Македонија двострано. Македонија е веќе зацртана на мапата на интересот, значи во оваа глобална сфера на влијание, особено НАТО е предмет на интересирање за Македонија и особено за македонската влада, но генерално и за јавното мнение, затоа што сите анкети кажуваат дека интересот и потребата за членство во НАТО на Македонија е на високо ниво на приоритетите и на граѓанството, но и на државата, па впрочем и на сите влади досега. Ние на влада официјално немаше, нели, став, политички став, во кој што беше против членството на Македонија во НАТО и нормално и во Европската унија. За мене ова многу важно. Значи, ние имаме паралелно неколку процеси. Едните процеси се однесуваат во делот на санирање на состојбите во добрососедските односи, кое што е клучно прашање за приближување на Македонија во Европската унија, но секако и во НАТО. Веројатно еден сериозно долг период наназад ние сме оставиле многу рани во односите со соседите, без разлика дали тие били испровоцирани од некои екстремни елементи од надвор, но исто така може би и однатре. Како и да е, ние сме дозволиле таа состојба да тлее и ние повеќе сме биле преклонети во еден сериозно долг период во времето на Југославија на ова оска север-југ, отколку што сме биле нели мудро распоредени и на оската исток-запад, исто толку колку што барем сме биле распоредени на оската север-југ. Зборувам во сите аспекти, во аспект на политика, во аспект на добрососедски односи, во аспект на развој на инфраструктурата. Вие, ако сакате да доближиме до секој граѓанин, многу едноставно вие, кога патувате со возило до Белград, иако има 420 километри од Скопје, вие стигнувате за 3-3,5 сати. А до Софија вие имате околу 200 километри од Скопје, вие патувате 5 или 6 сати. Тоа покажува во каква состојба е инфраструктурата. Секако од еден дел на Бугарија е многу подобра таа инфраструктура. За мене тоа сериозен пропуст. Знаете, ние сме подпишале една декларација 99-та година со НИФ и сме оставили 18 години инфраструктурното поврзување меѓу Македонија и Бугарија да замира. Од тука, нели, водени од X причини замири и се останато замири и поврзувањето меѓу народите, нали, и она културолошко доближување и така натаму. Без разлика кои биле причините, добра е ова политика да Македонија се отвори, нормално, ја секој пат велам дека ние треба да си имаме национален консензус, она за што дебатиравме во една од минатите емисии, да го оцениме оној македонски национален интерес, да ги утврдиме приоритетите, па ако треба и да дефинираме одредени црвени линии за кои што ќе се бори целото општество, но и ќе ја придобиеме меѓународната заедница во таа насока. Оттука, овие посети на високи представници на НАТО ќе зачестуваат во периодот кој што доаѓа, затоа што, нели, рековме дека геостратегиското поместување во регионот е сериозно тој аспект. Знаете дека Кина сериозно навлегува овде, и со сериозни најави за инвестиции, дури и изминативе месеци, таа ги пропагира нивните проекти поврзани со таа помош од околу 10 милиарди. Знаете дека лошо, да, Берлин Плюс се обидува сега да парира на тој обид на Кина да навлезе тука. И тие ќе се обидат со многу донатори, со меѓународни финансиски институции, да вбризга сериозни финансиски средства овде за да го задржат, нели, своето влијание и да го задржат интересот на нациите и на државите тука на овие простори за Европската унија. Значи, во секој случај гледам многу позитивно. Македонија мора да се отвори со сите ризици, нели? Јас имам само една сериозна дилема
знаете, вака сериозно крупни прашања од типот на договорот со Бугарија, од типот на решавање на наметнатиот проблем или спорот со Република Грција околу уставното име на Република Македонија и овие прашања околу нели законот за употреба на јазиците на малцинските заедници во Македонија поврзано со имплементација на Охридскиот рамковен договор, прашање на кое што Албанија посветува особено внимание, но и албанскиот корпус политички партии во Република Македонија. Мислам дека тоа се сериозно крупни политички теми, можеби дел од нив имаат и историски формат за државата и за нацијата. Мислам дека во услови кога имаме малцинска влада, кога имаме јас велам се уште нестабилно политичко мнозинство во парламентот, кога се уште немаме цврсти основи на кои што политичкиот естаблишмент е застанат, за мене тоа е една мала дискрепанца во која што може би да биде и сериозна дискрепанца, која што ќе биде едно сидро која што ќе влече владата надолу во нели во храброста да направи по далекусежен исчекор во нели разрешување на овие прашања од голем и сериозен калибар. Мислам дека многу интересно прашање. Од една страна е добро, но од друга страна може да биде и лошо. Знаете, ако вие имате искрени намери да ги навистина разрешите овие ситуации и да ги унапредите добрососедските односи, тогаш е лошо. Треба да има владата одврзани раце, да работи во полн капацитет и да има, да речеме, позади себе политичко мнозинство, за да може нели со поголема сила да ги наметне прашањата кои што се можеби спорни во релацијата со соседите. Вака мора да биде многу внимателно, многу предпазливо треба да чекаме во тие ситуации. Е, сега тоа дали е или не, може да се рече од една страна дека брзината со која што навлегува во зоната на разрешување на овие ситуации е малце поголема од она која што ја дават условите на политичкиот терен. Господин Джигуманов, освен што сте член на Евроатланскиот совет, мислам дека сте и вие политолог, како и господинот Христовски. Сакам да кажам дека можеме и пошироко да навлеземе во оваа проблематика, не само посетата на Илдан Тачан и аспирациите кон НАТО, иако ќе разговараме за тоа по-конкретно, но на некој општ начин се ќе дојдеме до истото. Обрни, окрени што велат, ние пак ќе дојдеме на исто. Не случајно затоа што е ваква, можеби, како што е Ристовски малцинска влада или на некои стаклени нозе функционира, можеби затоа и храбро и брзо влезе во решавање на многу крупни од историски аспект прашања, но и не случајно тие што доаѓаат и што ја подржуваат во храброста што ја спроведуваат безмалку сите од САД до Европската унија и НАТО, ја подржуваат во тие намери, но инсистираат дека тоа мора да го направат заедно со консензус со опозицијата. Затоа што станува збор за крупни прашања за кои што не сака да има остаток во општеството кој што по решавањето и по одлуката, големата одлука што треба владата да ја донесе, ќе треба значи, да ја донесат заедно со консензус со опозицијата, зад која стојат исто така голем број на поддржувачи гласачи. Зошто, дали е тоа така и мислите дека е можно да се постигне некаков национален консензус кој што децении изостанува во Македонија? Без разлика кој бил на власт, кој бил во опозиција? Па видете, од страна на македонскиот политички фактор, во изминатиот период докажавме дека доколку не дојде некој странец да не седне буквално на маса за да разговараме, ние немаме ни диалог, ни дебата, не да постигнеме некој одреден национален консензус. Сметам дека на тој начин треба да функционираат работите. Странците може би поучени од најразлични светски сценарија и слично, затоа буквално бараат диалог без разлика каква била работата на опозицијата и во која насока. Тие бараат да има што поголема кампања и да се стигне до едно заемно решение прифатливо за позицијата и за опозицијата. Знаеме дека е многу кревка сегашната влада, тоа што спомнавте сега дали е добро, дали е позитивно или негативно, според мене еден меч со две острици, има многу фактори кои значат и многу или како што кажа и мојот соговорник, имавме ситуација до пред одредено време една влада која што имаше големо мнозинство, сега имаме ситуација една влада која буквално беа на одреден начин пата. Меѓутоа не е битно
не е толку важно тоа во целата приказна, колку што е важно во која насока, дали ги исполнуваме реформите, дали работиме посветено на, на тоа што ни се кажува и од надвор, меѓутоа и тоа што е реално добро за нас, бидејќи ние, како што кажавте, не сакаме да бидеме членка на НАТО или на Европската Унија затоа што таму е лошо, меѓутоа затоа што таму има одредено ниво на живот, одреден стандард кој нормално сакаме да го обезбедиме и за, и за македонските граѓани. Како што споменавте, ја не познам ни една влада до сега на Република Македонија да кажала дека е против членството во, во НАТО и во Европската Унија, дека се користија одредени, не би кажал, неинтерес на Алијансата за регионот, туку би кажал, знаете како Алијансата има, би го отпишал како еден одреден радар. Таа ги буквално ги мери ризиците по важност и по одреден степен и пробува да се соочи и да ги, да ги реши проблемите. Ќе кажам дека малку и поради неодговорната политика на, на владата предходна, меѓутоа и поради тоа што кризата на светско ниво беше многу зголемена, па Балканот може да се каже дека одредено време беше подзаборавен, меѓутоа еве Црна Гора е еден одличен чекор да се докаже дека буквално за Балканот таа политика на отворени врати продолжува. Црна Гора е еден одличен пример, држава која во толку краток период успеа сите реформи да ги исполни без разлика колку беа тешки нивните проблеми. Знаеме дека кај нив се одлучуваше единствено по повод јавното мислење да се постигне еден поголем консензус од над 51%, а во држава со околу 700-800 илјади жители е можеби многу полесно од нашето прашање и нашиот предизвик кој го имаме за името, меѓутоа и внатрешно во државата и надворешно гледаме дека самиот диалог, самите разговори, пробување дури со грчкиот сосед гледаме дека вродува со плод, гледаме дека добиваме или ги враќаме одредените симпатии кај и кај дипломатите надвор, меѓутоа тоа многу лесно може да се осети дипломатските представници кои се амбасадорите во Република Македонија, дека на секој начин поддржуваат реформи. Е сега тешка ќе биде, не велам не, многу предизвици ќе има новата влада, многу очи се вперени кон неа, многу краток рок е за да се постигнат одредени успеси, меѓутоа самата амбиција и излегување од некој статус кво кое што бевме долго време, верувам дека ќе вроди со, со одреден плод. Ќе замоламе режијата, додека разговараме уште малку и пред да побараме реклами, ако може да го подготвот приловот на колешката Пандорче од Вестите, која што информираше токму за посетата на Илден и средбите со министерот за надворешни работи, но и во дебатата или трибината во Евроатланскиот совет, кој ќе биде подготвено, ве молам да ми јавите, ќе побараме реклами, но ние продолжуваме уште малку да им дадеме време да го подготвот приловот. Имаше таму интересни неколку изјави на кои што ќе сакам да се вратиме. Господине Ристовски, ова што вели Джугуманов дека како да има еден истовремен спој на зголемена динамика. Вие самите рековте дека интересот на, на НАТО и на САД за овој дел, на ова јужното крило на НАТО, што го нарекуваме, да парира на некои странични други влијанија, не само на Кина економски, туку и политички на Русија, да не остави празен простор. Дали иницијативата дојде од таму, како што види, дадува сигнал дека може би има зголемен интерес, дека вреди да се проба да се најде некакво компромисно решение што Македонија, ако не во ЕУ, барем побрзо ќе прими во НАТО? Или пак оваа влада е малце поотворена, па тие го осетија од надвор и се обидуваат, велат помека, опозицијата знае да каже помека, дека ќе се најде можност да се најде некакво решение? Како вие го цените овој взаемен динамичен процес на доближување на интересите и на Македонија и на, на НАТО? Мислам дека генерално геостратегиската состојба во овој дел на регионот, така наречен Западен Балкан, иде во прилог на потребата од зголемено влијание и зголемен интерес и на Европската Унија, но и на НАТО, особено на Соединените Американски држави. Знаете, овој регион е предолго оставен на маргините на, на настаните и тука се создаде еден вакуум во кој што нели Русија се обиде да го зголеми своето политичко влијание на овие простори.
Тоа може би многу доцна го почувствува НАТО и Брисел и може би многу доцна, со премногу колебање тие. Мислам дека тие ја донесува одлуката, дека веќе мора да се преземе нешто во овој регион. И те знаете, состојбата во Босна и Херцеговина исто така врие. Таму е сериозен проблем во Федерацијата, во делот на Република Српска. Тоа е една голема територија во Босна, каде што имате јасно изразени сецесионистички политички амбиции на првенците на Република Српска, кои што кокетира со одредени екстремни структури во Србија. И знаете, говоревме во една емисија дека до година се избори во Босна и Херцеговина, таму има проблем со изборниот законник, нели Уставниот суд поништи еден член таму. И мислам дека тешко ќе се договорат двата ентитета како ќе се координираат и организираат самите избори во 2018 година. Многу светски аналитичари на меѓународниве односи и овие геостратегиски поместувања велат дека тогаш ќе биде и замаец од кога Русија посилно ќе се ангажира на овие простори. Знаете дека во меѓувреме проблемот со Северно Косово и со Српското малцинство на Косово стои. Србија се уште не е подготвена политички да го голтне тој залак или таа кнедла, ако сакате да го признае Косово и да признае ново настанатата реалност таму. И нормално тука беше Македонија, која што имаше сериозно назадување во демократскиот капацитет премногу долго години. И нормално ова сидро околу проблемот со уставното име и спорот со Република Грција не влечеше, нели, надолу и често не оставаше, нели, на маргините и надвор од сите овие геостратегиски збиднувања. И нормално дека ќе се појават одредени екстремизми кои што ќе почнат да кокетираат со Москва, кои што ќе гледаат на исток и така натаму, кои што ќе се обидат да најдат некаква си надеж во тие БРИКС и така натаму комбинации. Но добро е што ми се чини дека сега јас не можам да ценам од оваа историска дистанца дека е малку задоцнето, но сепак ќе решам дека штом се случи, тоа е навремено. И мислам дека не треба да се дозволи регионот и понатаму да, знаете, топло-ладно стани падни да имаат политика Брисел и НАТО. Треба малце похрабро и тие да влезат во цела оваа ситуација. Нормално ќе треба да употребат многу дипломатски, нели, механизми и напори да разговарат и со Грција, да едноставно и таму се менува, нели, јавното мнение, еве сега Могерини, нели, под председателката на Европската комисија, таму таа разговара со сите челници од председателна држава, нели, од премиер, од министер за одбрана, и министер за надворешни работи. Па веројатно едно од прашањата и Македонија, знаете дека претходно беше, нели, имаше средба Нимиц. Значи имаме една сериозна активност која што работи, да речеме, во двата правци и со Република Македонија, но и со Република Грција. Нема да мислите дека ќе ги остават туку така. Знаете, вие кога имате задолжување од преко 175% од бруто домашниот производ, тогаш вие сте на стаклени нозе. Тогаш се, знаете, вие сте роб на банкарскиот систем и на, нели, влијателните меѓународни фактори. Така што Грција, колку и да сега дига галама или се прави силна или се прави голема, не е толку моќна да може да издржи под еден сериозен притисок од меѓународната заедница. И тука и Брисел и НАТО, но особено Вашингтон, треба да одиграат клучна улога. Знаете дека премиерот Ципрас ќе оди во Вашингтон сега, ќе се сретне и со председателот Трамп. Мислам дека таму ќе има едно сериозно предвижување. Знаете дека потпредседателот на Америка доаѓа сега точно на 2 август во Црна Гора, каде што Македонија и Црна Гора се кодомаќини фактички на посетата на потпредседателот Майк Пенс. Тој изворено добро ја познава ситуацијата на Балканот и изворено позитивно настроен кон новите демократски промени во Република Македонија. Па имаше подршка на... Да. Тоа е сериозен моментум кој што оваа влада треба да го искористи, треба да продолжи, нели, во онаа демократска насока да ги, нели, со таа комисија за, ја нарекува, стратешки реформи, за итни реформски приоритети согласно, нели, препораките на Приби и согласно насушната потреба да се санира политичкиот поредок во Република Македонија, мора да се подложи, мора побрзо да се работи, со побрзи чекори, да се формира екипата, да едноставно таа почне да работи и да почне да произведува, нели, насоки, приоритети и да нормално ги храни министерствата, да тие носат одлуки, програми и така натаму се креира целата таа политика многу побрзо. Мојата импресија е дека многу споро се движиме во таа насока, во делот на, да речеме, внатрешното санирање на политичкиот поредок.
За сега одиме побрзо во делот на санирање на овие отворени прашања со соседите, но ќе видиме до кај ќе се дотера ситуацијата. Знаете, доаѓаат на половина сме од тие 100 дена. Мислам дека после тие 100 денови ВМРО ќе се обиде да си ја проба среќата со барање за доверба на владата по истекот на тие 100 денови. Знаете, политичките игри ќе оставиме на страна. Мислам дека некогаш премногу се грижиме за судбината на партиите, дека ќе падне, дека ќе има избори. Тоа е нивен проблем, нека си го тера. Тоа е дел од мозаикот. Да, но мислам дека ако сака да водат сметка за државата, ќе треба да готнат поголеми залаци, освен нивниот личен интерес и успех на изборите. Бидејќи на крајот доаѓаме на исто, дека секогаш треба и опозицијата, која и да е, да учествува во носењето на... Прашање од ваков политички формат се решава со национален консенсус. Нека најдат. Мора да има... Ние им дадовме подршка, на сите. Нека... Не може една политичка гарнитура да загризе до тоа. Одиме со прилогот на колешката Пандорче. Има тама интересни неколку изјави кои што сакам подоцна да ги прокоментираме, а потоа веднаш со рекламите, па по рекламите се враќаме во студиото. НАТО ќе ја поднесе поканата за полноправно членство на Македонија веднаш штом ќе се изнајде заедничко прифатливо решение за името со Грција. Изјави денеска генералниот секретар на јавна дипломатија во Алијансата Илдем Тачан на дебатата организирана од невладината Евроатлантски совет. Тачан, кој е во дводневна посета на земјава и оствари средба со премиерот Заев и министерот за надворешни Димитров, забележувајќи го интересот на новата влада за справување со реформите, нагласи дека воочил добри знаци во решавање на различностите со соседите заради регионална соработка, како и во мултиетничките односи, потенцирајќи на валидноста на рамковниот договор и она што треба да се испорача од него. Поканата ќе биде подадена за членство во НАТО кога проблемот со името ќе биде разрешено со заеднички прифатливо решение. Но продолжува да се зборува за тоа, продолжува да се зборува за реформите. Без разлика на колкава е државата, мора да биде донесена одлуката со консенсус. Постојано се повикувате на солуција со прифатливо име за Атина и Скопје. Ние не би имале против да влеземе во НАТО и под привремената референца ПРМ. Во завршниот документ од Букуреш не го пишува тоа како неможност. Поранешниот амбасадор во Алијансата Нано Ружин му порача на високиот представник дека НАТО мора да еволуира по ова прашање и оти Македонија како добар ученик заслужува членство. И јас мислам дека НАТО мора да еволуира по ова прашање, бидејќи прашањето transformation е едно од најупотребуваните термини во НАТО реформите. И не може НАТО 10 години да стои на оваа работа. Значи, мислам дека треба одредена еволуција. Светот се менува, Балканот се менува, се менуваат геополитички, геостратешки влогови на Балканот, се менува нашата позиција, интересот на други сили, споменавте Русија и така натаму, а НАТО тапка во место. Арнат? Вие подобро од мене знаете дека не зборуваме за правна одлука која што треба да се донесе од страна на влада, на НАТО, нација, например, но е политичко решение и политичка одлука. Генералниот секретар за дипломатија при НАТО се сретна и со министерот Димитров. Посетата представува важен чекор во процесот на заживување на односите на Македонија со НАТО, враќање на редовниот политички диалог и практична соработка, кои значително падна изминативе години во контекст на кризата. Се договориле да работат заедно на зголемување на видливоста на Македонија во НАТО и на НАТО во Македонија, за зголемување на проектите за соработка во различни области. Господин Джигуманов, се убаво од гостинов од НАТО, од Турција, подршка на реформите, подршка на евроатланскиот пат на Македонија, ама кој ќе дојде, ќе бидете реални во своите очекувања. НАТО ќе испорача поканата веднаш штом ќе го решите прашањето за името со заедничко прифатливо
решение, така? Е, сега тоа е една работа. Што значи тоа заедничко прифатливо решение? Дали тоа се однесува само на Македонија или се однесува и на Грција? Бидејќи тие имаат свои црвени линии и мислат дека треба ние да отстапуваме и така натаму. И втората е изјавата на поранешниот наш амбасадор во НАТО Нано Ружин, кој што му упати порака кај вас на вашата трибина, време е за реформи не само кај нас, туку и во НАТО. Коментар за... Па вака, првата работа... Само да документирам со оваа изјава на Тачен, доаѓаме до дзидот, до кој што многу скептици, кои доаѓале тука во дебата, им се оправдува ставот дека се е залудно сите реформи, дека и минатата влада, и минатата влада правеле некакви реформи, но точката промена на името секогаш била крунскиот чин кој што ние треба да го премостиме. Токму така се согласувам со вас, меѓутоа ќе се вратам на крајот од моето ова излагање за на тоа. Значи, без да доаѓаат овие гости, ние знаеме дека пораката од НАТО и од Европската Унија, таа тие не ни велат, променете го името за да влезете или мора присилно да влезете да го примените име. Тие, исто како што не терат и со опозиција власт да има диалог во самата држава, тие на меѓународно ниво, поготово Европската Унија, пропагира таа политика, дури има една и декларација Европската Унија, за добрососедски односи, за како треба да се однесуваме, така да таа не е смислена само за нас, таа важи за сите земји кои се членки, кои претендираат да бидат членки и на НАТО и на Европската Унија. Е сега, зашто споменав, не мора да дојдат некои вакви представници за да го знаеме тоа и не ме плаши мене оваа порака, која Алијансата нормално ја потврдува, најдете разумно решение, да имате добри соседски односи за да може да ве примиме. Сепак ние преговараме со членка на една организација, а сме надвор од целата игра, така да не дека треба да се поставиме како да сме отфрлени, туку малку во нашата политика и во нашите потези кои ги повлекуваме, треба да сватиме дека ние сме тие што треба да присугуваме другата страна на диалог, на разговор, на компромис, на решение, а не да чекаме тоа да доаѓа од другата страна, или па теоретски тоа да го велиме, а во пракса да повлекуваме одредени кампањи и потези внатре во државата. Е сега, еве да тргнеме од последниот самит на НАТО во Варшава. Значи, зашто реков не ме плаши пораката со името? Таа се поровлекува од 2008 година, па во секоја декларација од самитите навака. Решете го името, ќе добиете покана. Меѓутоа, за организација како НАТО, што повеќе ме загрижува, што го добиваме ние како порака од самата декларација на самитот на НАТО во Варшава, е што тие ни упатуваат буквално критики, не само дел во одбраната дека треба да се постигнат одредени реформи, меѓутоа не критикуваат и за медиуми, и за судство, и за одредени работи кои, нормално знаеме, НАТО по некоја предпоставка е креирана како воена организација, меѓутоа гледаме дека и во таа фаза самиот НАТО еволуира и се трансформира, што доаѓам до второто прашање, каде што буквално не би се согласил со тоа дека НАТО не еволуира, меѓутоа сметам дека од 1949 кога е формирано самото НАТО се соочило со многу кризи, меѓутоа од друга страна до ден денесен еве сега и 29-та членка имаме, ние не сме имале ниту една војна, ниту воен конфликт на територијата на Алијансата. Надвор дека проблемите со Блискиот Исток и слично, дека НАТО и Америка се вклучени во таа приказна, јас би рекол, нормално е, како да кажам, човек кој работи греши. Меѓутоа, самите, што рековте, Балканот беше позаборавен, не беше позаборавен, имаше многу поголеми ризици по однос на светот кој, еве и со мигрантската криза, колку сме далеко, па ги осетиме на наша кожа. На илјадници километри, меѓутоа, ние се справуваме со еден бран кој може би и да се повтори, нема да ме изненади. Како ја слугуваше Македонија гостима додека беше тука? Како извини? Како поранешна Југословенска република Македонија или како Македонија? Многу интересно прашање и не знам дали тоа е лично од гостина, бидејќи е турчини, бидејќи знаеме дека Турција е единствената земја во НАТО која признава Македонија по уставното име и
може би кроз шала сега, меѓутоа секогаш најлесно е да не најдете на документите на НАТО, бидејќи доле во фусното стои Турција призна Македонија под уставното име, па веднаш знаете дека сме на таа страница и нешто се пишува за нас. Многу ми беше драго што тако висок гостин во официјална посета и пред медиумите, меѓутоа и во затворениот дел, не викаше под уставното име Македонија. Што од една страна ми дава многу голема храброст, кога, сега може би некоректно, меѓутоа кога грчката страна не е во приказната и самите дипломати во официјални посети имаат одредени симпатии кон нас. Истовски, формулацијата заедничко прифатливо решение е стара, исто така. Значи, не велат вие променете го името или Грција, но подразбира заедничко прифатливо решение, бидејќи сме толку години во некаков спор околу тоа. За ова, ако ја погледнете малку подлабоко политичката сцена во Република Грција и ако ја видите политичката карта, ќе видите дека таму се уште екстремно националистичките партии има сериозно влијание во општеството, но и врз политичката сцена. Оттука и министерот за надворешни работи кој зија спрати сериозна порака, вели делата зборуваат повеќе неголи тоа што се говори. Убаво е вие тоа што говорите, се демократизираме и така натаму подадете рака. Но, вели, сакаме да видиме дела, еве, например, сакаме да едно дело наброја министерот, вели да се промени името на аеродромот Александар Велики. И тоа ќе биде уште еден знак на добра волја од наша страна, за да они нели се приволат да разговарат во таа насока. Ние направивме многу отстапки, нели, после спогодбата, мислам, 95-та беше. Ние променивме дури и устав, променивме знамето, направивме значен ишекор во тој дел. Меѓутоа, за возврат не добивме ништо. Иако во спогодбата стоеше дека Република Грција нема да се противи да Македонија влезе во меѓународни организации со привремената референца, тоа не се случи, па затоа нели имавме меѓународен спор на судот во Хаг. Значи, ние цело време имаме еден позитивен пристап, пристап на подадена рака, но од таа страна наидуваме на зид. Зидот се уште постои, но ако успеа Берлинскиот зид да се турни, ја мислам дека ќе се турни и ова препрека во јавното мнение во Република Грција. Нормално, меѓународниот фактор треба да одигра улога. Знаете, сепак населението соочено со екзистенцијални проблеми таму, се соочени со нели изгубени хипотеки, се соочени на примарно ниво, се соочени со потребата нели да живеат. И нормално, овие прашања повеќе не го покренуваат тој националистички дух во Грција и мислам дека на некои следни избори и таму ќе има промена на политичката карта. Од друга страна, сега ако погледнеме Бугарија, сега внимавајте, ние не го знаеме договорот, беше како класифициран материјал на седницата на собранието и оттука не е достапен на јавноста. Прашањето на нетранспарентност го објаснија нели со еден член од Виенската конвенција, каде што стои дека вакви меѓународни договори од таков калибер постои можност да бидат третирани како класифицирани материјали и да не се обзнануваат пред да бидат подпишани и ратификувани во парламентите. Да, но добро, тоа за волја на вистината е така, нели, го има тоа право. Но во меѓувреме стигаат повторно сигнали од министерката за надворешни работи на Бугарија дека тоа што е преговарано е завршена тема и ние повеќе не сакаме да отвараме теми за преговори, што е спротивно од ставот на премиерот Зајко, што вели дека ќе се пеглат работите нели до 1 август. Значи, ако се подпише, ќе се подпише на 1 август, зашто на 2 се без во Монтенегро. Значи, нема да биде на прославата на Илинден. Тоа е исто така, малко ете, една политичка игра. Но, внимавајте, премиерот Боризов вели дека треба да се дефинира терминот заеднички историја кој што се употребува во договорот, да видиме што подразбираме под заеднички историја. И секако вели, Македонија има, нели во изјавата за медиумите после посетата на Заев, тој рече дека од 1901 година наваму Македонија се има и своја посебна историја. Значи, ние треба да видиме што подразбираме под терминот заеднички историја, во тоа да се усогласиме, но да се усогласиме, вели, и за периодот во кој што ние ќе третираме таа заедничка историја. Значи, тоа се сериозни отворени прашања, но многу коректен став од премиерот на Бугарија. Е, сега ќе видиме. Знаете, јас секој па сум скептичен спрема нетранспарентни договори, разговори и преговори во кои што нешто се заскрива од очите на јавноста.
И ние сега треба да имаме нели бланко доверба и да речеме дека во ред тоа нека биде така, имаме еден повисок приоритет, отворање на границата со Бугарија, нели двата народи да почнат да општат, нели инфраструктурата да ја зајакнеме, да зацврстиме. Тоа е насушна потреба и на бугарскиот народ и на македонскиот народ. Тие народи кои ќе комуницираат, тие ќе сватат дека ние имаме посебни јазици, на крај крајеви тешко се разбираме. Ќе свата дека ние си имаме и посебна историја. Во огромен дел од нашата историја ние имаме посебна историја дека македонската држава и нација се автохтон производ на историската борба на македонскиот народ за национална слобода. И они тоа со тек на време ќе го сватат и може би народите ќе притиснат врз политичките елити дека ќе мора поинеко да размислува за тоа што посебноста на македонската нација никој не може да ни ја земе на крај крајеви. И тоа е она црвена линија која што ние ќе чуваме во секоја прилика. Нема влада која ќе се дрзне тоа да го направи. Знаете, Љупчо Георгиевски на времето беше премиер, потпиша една декларација за која што беше многу критикуван. Многумина го напаѓа дека има пробугарски чувства, афинитет и така натаму, но тој не се осуди да потпише еден ваков договор, а еве зае веќе се осудува. Значи имаме едно ново време, нов историски контекст, имаме нова геостратегиска ситуација, можеби нови односи, нова подадена рака, но јас би предупредил, знаете, во меѓународни односи, надворешна политика не се води по принципот помогнете ни. Знаете, дури и фандрајзинг, кога сакате да подигнете фондови на Запад, тоа е прво правило, никако не барете помош, нудете визија. Значи, ние со визија може да ги добиеме соседите, не со барање помош. И ова и премиерот треба да го свати и треба советниците негови да му предочат, нормални министер за надворешни работи и тимот околу нив. Не треба да бараме помош, нема помош во меѓународни односи. Таму владее суровиот интерес, имаме реал политика во која што ти треба да се позиционираш дипломатски, стратегиски, мудро, со многу знаење, искуство, со сериозно подковани тимови. Не е тоа едноставна работа и не се работи за денес утре, него се работи за историски одлуки, за одлуки во историски контекст. Другите генерации ќе го прогласат тоа за велепредавство или јас велам, нели како народот што вели, ќе бидат или полковник или покойник. Нема трето. Па добро, ако се бавиш со политика, треба си свесен дека треба да одбереш едно од тие. Не може да стоиш стану зад народот да се криеш и народот да одлучува. Тоа што јас велам, треба да решаваме. Политиката е пред се знаење, не може да водите политика вие од гледање вести, следење дебати, читање новини. Знаење, политичките науки мора да бидат на површина, да си го заземат местото и да нудат решенија, стратегии, излези решенија. Нешто што е факт и што сакам и вие да го прокоментирате, Џигуманов. Сите важни работи и помалку и повеќе во Македонија се тајни и заскриени. Договорот со Бугарија не го знаеме. Преговорите со Грција се 20 години не смеевме да проговориме, затоа дознававме од грчки извори. Сега дознаваме од бугарски извори. Договорот за Окта беше таен. Законот за употреба на јазици. Законот за употреба на јазици уште е таен. Платформата не се знаеше докаде. Па каква политика ние водиме? Како ние треба да одлучуваме за важни прашања, пошто некој ќе биде поковник, полковник или покојник, а тие се кријат и не ни кажуваат што треба да поддржиме или не. Значи, демократијата, значи демократизацијата и ние да учествуваме во тоа, за да не бидеме дел на манипулацијата на власта или на опозицијата, која што во медиумите на свој начин го презентираат тоа. И не за друго, не си остава простор да дојдеме до точката консензус, кој што треба тие да ја постигнат, а потоа и ние. Зошто е тоа така и може ли да се промени тој систем во политиката на да решаваме? Ние решаваме за промена на името, не знаеме промената што ќе донесе. Треба да веруваме на разни аналитичари кои што имаат свој личен став дека тоа значи уништување на нацијата, на јазикот. Може би да, но може би и не. Никој не доближува до точката на меѓународното право, пошто ние треба да одиме на референдум. Па видете вака, доколку се работи, јас искрено секогаш сум скептичен, како што спомна и господин Христовски, кога нешто е тајно и е затворено. Меѓутоа, од поука, например, во безбедноста и во одбраната, некогаш некои работи е по-добро да се тајно затворени, па кога ќе се заврши одредена работа или операција во случајот, би се извадиле сите факти, меѓутоа секогаш се отвараат многу прашања и многу шанси за манипулација и на јавноста
и медиумите да го употребат тоа, меѓутоа највеќе и најме политичките партии. Е сега во делот на политичките одлуки и ваквите решенија, јас би одел секогаш на таа карта да е отворена, да се има дискусија и бидејќи живееме во некој демократско општество, да секој да ги знае да се отворени картите. Не секогаш тоа би било можеби позитивно, меѓутоа би се оставило помал простор за манипулација. Е сега, ако одиме, бидејќи почнате со договорите, и јас не го знам, буквално не ја следев ни седницата, ни то, изјавите што се поднос на договорот со Бугарија, меѓутоа, вие доколку со вашиот прв сосед, без разлика каде и да живеете, доколку треба да дојдете до фаза на склучување на договор, значи треба да отидете или на суд или на нотар да имате некаков проблем, па да седнете да го решите вие проблемот. Вие денеска во вашата дебата имавте два дела, отворен и затворен дел. Токму да. Ето е на мало игралиште пример, речеме што беше различно кажано на затворениот дел, а што во отворениот дел, во кој што е следевме изјавата на наружи. Вака, некоја тајна што остави? Веднаш отвара многу прашања, меѓутоа, отворено ќе кажам, тоа беше желба главно на гостинот, каде што по официјалните посети на владените, највисоките владени представници, значи премиерот, министерката за одбрана и министерот за надворешни работи, и по оној прв дел што го спомнавте, отворен, каде што имаше можност секој од медиумите да постави прашање, па и амбасадорите и останатите дипломатски представници и представниците на невладините организации во најголем број. Пошто следеше втор дел затворен, каде што може би е, повторно ќе кажам, отвара прашање и дилеми што се збореше таму, меѓутоа јас многу бев задоволен кога слушнав барањето од амбасадорот, а тоа е дека по официјалните средби, односно по она што беше кажано од владините представници во затворени врати, тој сакаше да има средби со, па на сред, е, чисто да ви опишам колку беше затворена, таму присуствува над 30 представници на невладени организации во затворениот дел. Тие не знаат да кријат ништо, тие... Ке се расшуе, ке се слушне, верувам, многу брзо, без разлика што немаше представници на медиумите, меѓутоа тој сакаше да слушне директно од невладените организации за ситуацијата во Република Македонија. И критики, и како реформски би требало да се движиме, и прашања да се постават и слично. Така да, ми се допадна моментот што самиот тој може би е представник на јавната дипломатија, меѓутоа даде толкова важност на цивилниот сектор во Република Македонија, покрај владините представници, без разлика што еве кажуваме самите посети значат поддршка за новата влада, тој сепак сакаше да го чуе и мислењето на независните. Одиме со реклами уште еднаш, а потоа во завршниот дел ќе проговориме за една точка што мене ми е интересна и што би сакал од моите гости да ја проанализирам. Ево сме на кон третиот или кон крајот на емисијава, што не значи дека помалку важни работи ќе расправаме, дури некоја ше и обратно. Велиме често дека може би можела нашата дипломатија да направи и малку повеќе, без разлика што станува збор за прашања од аспект на решавање спор на име и така натаму, кај што една дипломатија не може сама по себе да го реши, но доближувањето, приближувањето на некои поенти, диалогот и така натаму, може да помогне во стекнувањето пријатели. И Илдем го спомнија, 2008, тогаш консензуално Македонија беше одбиена, не беше тоа од страна на Грција како вето. Значи, се бараше временски период и аргументи со пресудата од ХАК, дека Македонија треба да работи на разбивање на тоа единство во НАТО, која станува збор за некои работи што може да пројдат. Во последно време се говори дека ако не промена на името, тогаш ова зашто Нано Ружин го спомна, а тоа е можно ли е Македонија да влезе во НАТО под привремената референција по раношта Југословенска република Македонија. Дали сега овој котел на зголемени активности на високи функционери од САД, од НАТО, од Европската Унија, во Македонија, во Подгорица и во Грција, дали можеме да се надеваме дека станува збор за таква можност, таков компромис, кој што е надворот компромисот за името? Видете, сметам дека сите опции, сите прашања се отворени. Затоа и представниците кои доаѓаат високите и на НАТО и на Европската Унија, меѓутоа и во самите
декларации од самитите, таму пишува најдете компромис со соседот. Значи, се надевам дека прифатливо решение кое ќе биде и за двете страни, значи не да изгледа нормално, не може. Тоа беше кога НАТО не беше толку заинтересиран за регионот. Сега бидејќи е малку позаинтересиран, можеби ќе притисне кон Грција, како што вели Листовски. Денешната средба на амбасадорот Илдем и во исто време и посетата, сега не знам колку е официјално, меѓутоа се збори дека Хоитли е денес во исто во Атина, покрај Могерини. Мислам дека дава одредени сигнали и знаци дека не само НАТО, туку во соработка со одредени други институции и со Америка, се работи на тоа одредено прашање. Предходно спомнавте дали меѓународната заедница биде помек партнер. Не би рекол помек партнер, меѓутоа би рекол поразумен и постабилен партнер, кој не е само решен да пропагира дека тоа ќе го работи, туку дека без разлика колку се штетни по сега подносно нивното политичко влијание во внатре во државата, бидејќи знаеме дека средат локални избори, гласовите партиите за да направат влада ги добиваат од внатре, а не од симпатиите од надвор, што мислам дека ќе представува еден голем предизвик на новата влада во пресред на локалните избори. Меѓутоа, сметам дека меѓународната заедница види еден стабилен партнер кој е решен да не само да на диалог, меѓутоа е решен на одредени одстапки, доколку нормално ги има и од страната на Грција, за не да излеземе и двете страни како победници или да изгубиме во приказната, туку да најдеме едно решение кое буквално ќе биде прифатливо за двете страни. Истото е предпоставам и со договорот со Бугарија. Е сега што ме радува во целата приказна е многу непринципиално беше од страната на нормално потпишуваме договор со Бугарија, после неколку дена гледаме тројцата премиери се среќаваат на еден состанок каде што да има некое отворено прашање политичко или некое друго би било прифатливо и разумно за мене зашто се сретна, меѓутоа не гледам друга причина зашто се сретна ако не би се разговарало за Македонија. Меѓутоа, од друга страна, реков, ме радува сериозноста и одговорите и пораките што ги испраќа и министерот за надворешни работи и нашата нова влада. Имавме и од министерот за надворешни работи на Србија една одредена изјава која мислам дека многу не одговоривме да на начин да добиеме политички поени, меѓутоа одговоривме многу сериозно и на многу дипломатски начин. И од таа страна сметам дека и се повеќе присутни ќе бидат странците во нашата земја, па да ви кажам и не би ме изненадило после 10 години да имаме посета на еден генерален секретар на НАТО до крајот на годината. Висовски, ваш коментар, иако имам за крај уште едно, како да кажем, еден дипломатски обид, ние новинарите често се обидуваме некој логично решение да најдеме. Колегата Александар Дамовски во неговиот портал потегна една можност на некој начин упати критиката на нашата дипломатија. Не знам колку е тоа сериозно, но може да даде резултати. Ако Турција со фуснота секаде пишува дека Турција признава Република Македонија под нејзиното уставно име, има и други држави што ја признаа Македонија под уставното име, но не стои фуснота. Има некогаш дипломатијата со абсурди. Знаете како би изгледало документ каде што 10-20 земји, членки на НАТО, би стоело дека со фуснота е признана Македонија. Она што тој го истражувал е дека во НАТО упатиле дека да, тоа е одлука на државите членки на НАТО, но и на вашата дипломатија. Значи, барете одговор во Скопје. Одговор не добиле од нашето МНР, ни пред старата влада, ни од новата влада. Битката се води, секогаш да кажам, на секој чекор. Вие споменавте една таква можност на македонската дипломатија. Како гледате на вакви можности? Не мислам само конкретно нова, не мора да одговорите на тоа, но вашиот став околу аспектите на поголем притисок и барање пријатели секаде во светот. Идите, во животот воопшто и особено во политиката, ако сакате и Хераклит од давнина рекол дека ако луѓето сакаат да се разбираат помеѓу себе, тие мора да разговарат едни со други. И добро е што се отпочна процесот на диалог со соседите. Нека и почне тешко, нека почне и трапаво, не е важно. Битно е да имате вие отворен гард
и да придобиете меѓународната заедница дека вие сте тие кои што еве се отварате и сакате да најдете заедничко решение, подавате рака во сета таа ситуација. Нормално сето тоа треба да биде следено со сериозна дипломатска активност, со нели сериозни стратегиски програмски документи, со сериозна визија како ја замислувате иднината на регионот и така натаму, и нормално треба да си го знаете својот пат и да си знаете што е вашиот приоритет во дадена ситуација. Значи, добро е да разговараме и секојпат треба да имаме во вид кога разговараме со другите дека и тие има свои собствени проблеми и таму политиката сериозно притиска, таму политичката карта се прецртува од избори на избори. Вие и во Бугарија ако сакате вице-премиер Каракачанов, значи министер за одбрана, таму има тоа е екстремното крило. Тоа ВМРО не сака ни да слушне дека постои македонски народ, дека постои македонски јазик, знаете, тие транспаренти шира сред Софија, кога Заев, премиерот доаѓаше во Бугарија, добре дојде дома и така на тоа се провокација од низок калибор, од низок ранг. Тоа не води никаде во принцип, но очигледно е дека и премиерот Боризов и бугарската јавност се под притисок на тие екстремни структури таму. Јас очекувам дека и Брисел, и меѓународната заедница, но и бугарската јавност ќе ги супресира тие екстремни елементи и полека-полека тие ќе исчезнуваат од политичката сцена и во Бугарија и во Грција. Секако и во Македонија, вие ако може да приметите и во албанскиот корпус, значи во политичките партии на албанската етничка заедница, сите екстремизми полека-полека ќе исчезнуваат од политичката сцена на Европа и на овој глобален свет, веќе му е преку глава од тие екстремизми по етничка линија, по национална линија и така натаму. И мислам дека за политички играчи од нели со екстремен пристав во политиката ќе нема повеќе простор и народите, нациите на овие простори се повеќе ќе цена дека нели Европа е визијата. Иначе соочени сме и бугарите и ние со екзодо сме соочени. Ако сакате, ја читав сега една анализа дека 20 бугари дневно се селат во Британија откако ги ослободи визите Британија за работа. Романија и Бугарија заедно имаат преку 300 илјади само последна година изгубено млади образовани кадри. Ние губиме исто ката ден. Значи, народот ќе свати дека за да живееме на овие простори квалитетно, јас велам во нашата визија за полна демократија, според терминологијата на политичките науки, треба да работиме сите здушно ако сакаме да се ги задржиме младите. Па Македонија е од Бога дадена средина во која што имате се во изобилие. Па знаете, Израел кога би ја имало оваа средина, шо би настанало? Израел има 5 милиарди долари извоз во храна, но на пустелија каде нема грам вода. Македонија не може да извезе, не може да произведе 800 милиони евра храна, а камо ли да извезе 5 милиарди храна. И во пустината вода стави. А замислете, имаме преку 4000 извори на природни извори на вода во Македонија. Тоа е страотен ресурс кој што ние него користиме со генерации наназад. Не само тоа, него безброј се ресурсите. Господ овде благословил се, но ние како дали како систем од минатото, дали како нација се уште не сме созреани да сватиме дека ние можеме овде да понудиме квалитетен живот. Можеме, само треба да воспоставиме систем, да воспоставиме ред и поредок и нормално се свртиме кон оние стандарди кои што светот одамна ги апсолвирал и успешно ги одржува со векови наназад. Не можеме ние час ваму, час таму. Сега БРИКС се појавиле, последниве години имале екстремни нивоа на раст, но знаете, во економијата само одржливиот раст е развој. Нема друг развој. Само одржливиот, кој што во еден долг период, во историски дури контекст, ако сакате 50 години, покажа дека е тој систем кој што дава квалитетен живот, кој што произведува среќни и задоволни граѓани. Немаме ние друг пат и затоа е добро политичарите да соработуваат, да комуницираат, да дискутираат. Може би во првите неколку круга нема да најдат решение, но ќе се менува и политичката карта во тие држави. Треба да се има визија, треба да се има надежда дека работите ќе се менуваат. Нормално треба да се лобира. Нас ни треба моќен меѓународен партнер во таа насока. Соединетите американски држави биле од секогаш не сме имале во историјата. Ние мора да се добри пријатели и сме имале луѓе кои што сакале во овој свет на глобализација. Немаме друго решение. Благодарам што бевте гости во аргументи, на вашите аргументи и ставови кои што ги изложите пред македонската јавност, а тие нека ценат сами, па може би ќе дојат во ситуација да одлучуваат. Благодарам уште еднаш. Благодарам. Почитувани играчи, ви благодарам на вниманието. Пријатно.